Безбедносната состојба на подрачјето што го покрива Службата за безбедност при полициската станица од општа надлежност Делчево во втората половина од 2015 година е оценета како стабилна и поволна, се вели во извештајот што командирот на полициската станица во Делчево го презентираше пред советниците од Советот на општина Делчево. За 20% е намален бројот на пријавени кривични дела во однос на првата половина од 2015 година, а процентот на расветлени кривични дела е 92%. Од вкупниот број на регистрирани кривични дела, 42 се од општиот криминалитет, од кои 11 се имотни деликвенти, наспроти 24 минатиот период, каде е забележано намалување од дури 54%. Овој период поднесени се кривични дела за три тешки кражби, седум кражби и едно кривично дело измама. Бројот на кривични дела пак со елементи на насилство во споредба со лани бележи зголемување. Овој период регистрирани се 17, наспроти 13 минатиот период, истакна командирот Синадиновски. Бројот на кривични дела со елементи на насилство е зголемен. Регистрирани се 17 наспроти 13 кривични дела, за разлика од лани, значи по две. И од кои карактеристични се тешка телесна повреда, учество во тепачка, телесна повреда, семејно насилство, спречување на службено лице во вршење на службено дејствие, како и лани, а регистрирани се и четири кривични дела за загрозување по член на сигурноста по член 144 став 2, семејно насилство. И две кривични дела од кривичниот законик, регистрирано е, значи, едно кривично дело насилство. Имаме едно кривично дело убиство во обид по член 123 од кривичниот законик, а регистрирани се и две кривични дела малтретирање во службата по член 143. Зголемен е и бројот на сообраќајни незгоди на територијата што ја покрива Делчевската полициска служба. Првата половина од 2015 година се случиле 16 сообраќајни незгоди, а во втората половина се случиле 26 сообраќајни незгоди. Во овој период имаме 26 сообраќајни незгоди, споредено со лани 16, со тешки телесни повреди се 12, со мала материјална штета 14 сообраќајни незгоди. Повредени имаме 21 лице, наспроти 10 лица ланскиот период, загинати немаме. Во вкупниот број на сообраќајни незгоди, најголемиот број се случиле во населено место 11, на регионален пат 6, на магистрален пат 8, на локален пат 1. Во текот на овој период од 6 месеци поднесени се 256 барања за поведување на прекршочна постапка, наспроти 243 во изминатиот период. Состојбата за ред и мир се карактеризира со намалување, и тоа од 32%. Овој период поднесени се 51 прекршок од јавниот ред и мир, наспроти минатиот период, кога се регистрирани 75 прекршоци.